Машината е спремна, плавиот конец е тука. Материјалите, кристалите се спремни. Ајде да видиме што ќе скоцкаме за оваа матурантка. Материјалов на кој што везев беше буквално сон. Многу ми се допадна комбинацијава од светло и темно сина боја. Вадев апликации од светло сината чипка, имаше цветови, имаше и листови, ги сечев, значи, прво од овој материјал и ги обликував многу, многу внимателно, па ги додадов на еко кожа и чудно изгледа вака кога ги горам со упалјачов, ама за да се спојат така праев. Додадов на одредени места и кристалчиња и вака испаднаа пет цвета споени. Ова е буквално конструкцијата на каишов, затоа што е составена од два слоја еко кожа, внатре филц, два слоја чипка одозгора. И финално вака изгледаше самиот каиш, приспособлив е да можете доколку сакате толку да го затегнете. И ова е чантичката која го придружува. И та-да-да-да, ова е final look. Цветовите имаат улога на каиш, значи вака изгледа со каишот, ама со ташната лукот е комплетен. Руживе може да имаат и друго место. Рамни тука, може да се префрлат преку рамото па да бидат како ракав, тука долу пример. Ама у секој случај се преубав детал за фустанот, за чантата да не зборувам, јас се заљубив во нејзе. Така да пишете ми каде вие би ги сместиле ружите и се гледаме во следното влогче од шиење.